ね。За момент помислите дека негде нешто гори. И ја го имав истиот впечаток од Савајле Хосанов, ама гледате, нешто било право. Не е вистина дека нешто гори. Вистина е дека ние започнуваме нова авантура во нова селска средина. За сите некои што не знаат, јас сум Томче и моментално се наоѓаме на 490 до 550 метри надморска висина. Има околу 1000 жители селото каде што сме во моментот. Над 1000 жители, околу 450, 500 домаќинства. Имам луѓе обезбедени да ви кажат сите информации што се потребни за да го запознаеме малце повеќе, малце од близку. Село Ранковци. Токму така. Вие се што треба да направите е да останете покрај малите екрани каде што сте, да се укотвите убаво, да почнете да уживате и да започнеме заеднички да откриваме авантурата наречена село Ранковци. А сега по мене. Не гори нигде, але авантурата на село Ранковци е само што започна. Како што може да видите, ние сме во едно од поубавите сокачиња со преубава позадина во село Ранковце. И сега тука на сред село која сме, горе-доле, си шетаме ни село. Го сретнав, односно како соговорник го имам Чичко Воислав Јакимовски, кој што ќе ми каже информација две околу тоа што мене ме интересира, вас ме интересира за селото, кокаво е, каде е, што е, како е. Сакаме да го запознаеме селото. Чичко Воислав ни е вистинскиот човек што ќе не прошат да ни за Ранковци и ќе ни каже убавите интересните работи. Добар ден. Добар ден. Чичко Воислав, кажи ми прво за Ранковци. Ранковце или Ранковци? Ранковце е правилно, меѓутоа луѓето се навикнати да го викаат Ранковци. Добро. И сега името од каде го добило? Етимологијата? Сега вака, постојат две легенди. Едната е биле четири сестри: Ранка, Люба, Гина и Петра. Така? Така тие се поделиле и полека-полека, нели, се шири тоа семејно семејство, стебло, и така доаѓа до Ранковце. Така. Ранка Ранковце, Петралица Петра Петралица, Гина Гиновце и уште една. Јас уште како мал се сеќавам, бидејќи имав постар дедо, живееше некаде 96 години, го прашав од каде потекло води Ранковце. И тој ми рече, слушај, вика, каде ќе се прво заора во Ранковце, каде прво ќе се зажнее во Ранковце. Значи, рано, вика, почнуваат со работа, рано завршуваат, и од тука Ранковце го завикале како Ранковце. Убаво, убаво ми се допаѓа, повеќе ми се допаѓа втората, меѓутоа и првата легенда не е лоша. Да. Мене ме интересира колку домаќинства имаме во село, колку жители? Па вака, со урбаниот дел некаде имаме околу 400. Може би и над 400 семејства. А жители некаде околу над 1000 има, значи. Пошто 850 има гласачи. Рачунаме дека 1100 и нешто из 20, да кажам, ама тука е бројката. Живо, убаво, едро село со сите нишани. Кои се, ајде да почнеме прво од основните работи. Каде е сместено селото, каде се наоѓа? Па, селото, видите, е сместено во најбавиот дел на Славишко. Сите за сите села си кажуваат за своето село дека во најубавиот дел. Во најубавиот дел, ама каде? Во подножјето на која планина, каде? Така, во подножјето на село Герман, во подножјето на село на планина Билино, на планината Лисец. Таа е планина Билино, ова е планина Герман и планина Лисец. Лисец, да, позади нас што се... Значи, помеѓу тие три планини се наоѓа? Так. На која надморска висина се наоѓа? Па, некаде од 650 до 700, мислам дека е. Селото, пошто е долниот дел, може би некој метар е по-ниско, а селото, бидејќи се движи во низ. Да провериме ние, имам многу паметен телефон, се ми знае телефонот. Добро. Да провериме ние на која надморска висина. Зборете вие, кажете, значи, да, почнува од 650 до 700. Да, така нешто, знам информациите, така ми кажуваат.
Е, сега баш точно не би можел да потврдам. Така, нека сортија неколку круга да видиме. Па тука кажува 490, скоро 500 метри надморска висина, каде што се наоѓаме во моментот. Е, така, значи нешто пониско е од она што јас го знам. Добре. Тука е 500, значи негде нагоре завршува на 600. Така, така. Так. Кажете ми, поделено ли е селото на мали? Има ли мали, горно мало, бидејќи е такво низбрдно, горно мало, долно мало, средно мало? Јас 78 година дојдов овде каде работам како просветен работник. Так. На селбата ја немаше. Селото беше поделено во пет мала. А ќе ви кажам интересно што сите пет мала си имае на своја целина како пет села во едно село. Так. На исток Кокина мала, тука Крајчина мала, таму има три мала, Пузина, Зердина мала и најглавната мала горе, Ќучиина мала на крајот на селото. Так. И сите кога сме имале состаноци и средби, луѓето се држат, малата си ги бранат како посебни села да се, а инаку за селото да, сите се за. Кога треба нешто да се гради, да се работи, тука значи нема промашување. Браво. Малата ги има добиено имињата по луѓето кои што живееле, кои што се поброни во тој дел од селото и затоа така е наречено малото, со самото тоа автоматски ги кажуваме оние што се позначени луѓе кои што оставиле впечаток во формирањето на селото. Така, за ова мала Кокина се смета дека се дојдени од Кокина. Така, имам слушнато, сега колко е тоа точно, не можам да потврдам, пак ќе кажам. А овие мала, Крајчина е староседелци се, тие од тука. На крај, значи, таа е мала и затоа Крајчина. Крајчина. Ќурчиина горе на север, они луѓето биле занаетчи, ќурчи, ковачи. И тие имаат посебен белек. И денеска старите дуќани паѓаат едно по едно, значи се рушат, али важно, тука е центарот бил, општината била таму сместена горе, црквата таму, прво црковно училиште во црковна зграда, па потоа осмолетката е пренесена од село Радибуш, Кузман Јосифовски Питу се викало, со преселување овде погоре, сега е падната зградата, јас тука завршив од 5 до 8 отделение, млин имаше тука, бентомак, значи прво тука, правеше руда. Убаво, големо село. Да, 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 да. Кажете ми вака сега во однос на, на училиштето. Има основно училиште, има подрачно училиште. Какво училиште има во рамките на Ранковци? Ово е основно училиште со подрачни село Герман, Радибуш, кој се уште функционира, и Псача. Колку ученици број училиштето во село Ранковци? Ранковци е на 320 број. Ученици? Да, ученици. Од прво до девето? Од прво до девето, да. Браво, Ранковци, браво за Дечинјава, лал да ви е само да продолжите. С првачиња имаме 34 ова браво година. Мислам повеќе од... Да ги сретнете младите, да им кажете браво, лал да ви е. Само напред, само продолжите, така треба. Так. Кажете ми вака сега, кога веќе правиме муабет за Герман, за Радибуш, соседни села, кој се на село Ранковци? Па, Радибуш, ќе почнем од северната страна, Радибуш, Отошница, понатаму, да, Отошница, Ветуница, Опила и Љубинци. Так. Тоа се тие соседни села со кои граници. А село Герман? Село Герман е, измеѓу нас има уште други две села. Так. Станча и Пклиште, па потоа е Герман. Так. Ни село Ранковци има река што поминува? Така, има река, Ранковска река, та близко тука поминува и е та, значи, најголема. Инако има притоки од другата страна. Так. Така да, тоа е тоа. Што е тоа што можеме да кажеме дека е интересно, препознатливо за луѓето од Ранковци? Што, или едноставно за селото како такво? По што може да кажеме дека селото е препознатливо? Ете, селото, најпрво да ви кажам, јас за моите млади години беше предпознатливо со земјоделски производи. Потоа се формира земјоделска задруга Малина, која што на некој начин нели Ранковце беше заедно со општина Крива Паланка. И значи ние жито произведувавме, мислам Малина произведуваше жито за целата околија.
и Паланка, Ранковце, и дури преостануваше и за извоз. Сега во последно време се напушти тој сектор и сега луѓето многу малку со земјоделие се бават. Не идува сушни години и така да и тоа што ќе го посејат останува несоберено. Еве и ова иланска и ова есен, еве уште капка нема капнато од каде луѓето. Значи сега индивидуално повеќе одат на печелба, печелбарско село стана. И еден дел, добар дел се бават со краварство. Има доста краеви меѓу кои други роди. И нашиот милован да. Со кој што треба да се видиме подоцна. Така. И по селото има, значи секаде крави чува. Кажете ми дали се чува, значи дали е погодно село, тај прво едно прашање за сточарството, кога сме ќе сточарството. Дали е погодно село то и има паша каде да се носи крупен добиток? Па се е неорано. Значи може да се чува и крупен добиток, но има и такви што еве како нашиот милован, тој има отворено фарма за крави. А другите обично... Ги чува шталски. Так, да, ги чува милован шталски, а другите на паша, на испаша ги носат и така со това. Так. Иначе, има, значи не да нема, има кој две, кој четири, кој колку има можности, толку чува. Yeah. Имаше доста кози, гледам во последно време, има тука еден комшија кој чува некаде околу стотина кози, меѓутоа нема пласмани и тоа... Знаете како е, што нема млеко каде да го продава, сирење каде да... Добро, но вие сте врзани со пат, сте тука многу близко до сите работи, како нема каде да се... Има простор. Има каде да се даде млеко? Има, само не го откупува никој. Козио млеко? Козио, кравио го откупуваат. Деме козиото е по-здраво, по-убаво. Така, слушаме, тоа и гледаме и лично сум пробал. Да. И така да... Не би требало тоа да остане некупено. Да, да, да. Воред, кажете ми вака се, село Ранковце, во него е сместена општината. Меѓутоа, како село мене ме интересира, до кој град е најблиско? Најблиско е Крива Паланка и Крато. На која далеченост? Крива Паланка е некаде на 22 километри, Крато на 18. Така. А од Куманово колку сте далечени? Па некаде 35 километри. Така да ние сме измеѓу тие три града. Доколку кажеме сега после ова репортажа луѓе речат па чекаме види го Ранковци бе село бе на 1000 жители па висока па со сите ниши никога што треба па луѓе туба и сакаме да дојдеме да го видиме. Како може да дојдат? Од каде има еден пат, има два пата? Како може да дојдат да стасат до Ранковци? Па до Ранковци сега има меѓународен пат, тој веќе постоечкиот. Има и стариот пат, не е уништен, до Ранковце доаѓа, понатака се прекинува за Паланка. Меѓутоа сега се гради автопат Страцин, за Бугарија што треба да иде. Так. Во изградба е веќе тој пат. Така да, кој сака... Со ВОЗ може ли да се дојде до тука? Не, не. ВОЗ... Пругата таа нема за Бугарија. Пругата е подале. Ке биде. Стој шегом. Значи, вака сега, од Скопје, кој ќе се упадат луѓето? Кон Куманово, го поминуват Куманово, поминуват раскрсницата за Чаталот за Накај Кратово, продолжуват Накај Крива Паланка. Само што ќе пројдат прво доаѓа Страцин, знак че едно од лева страна и одма после тоа е Ранковци. Ветуница и... Ветуница, Ветуничка река, Ветуница и после Ранковци. Так, так. Од десната страна е општината сместена на патот од левата страна е селото, каде што ние во моментот се наоѓаме. Доколку имате можност, можете нека дојдат, нека видат. Така, селото е поделено со меѓународниот пат. Така, во две, на два. Да. Урбаниот дел. Еден, под која страна да застанеме, значи од патот, еве од десна страна е едниот дел, другиот поголемиот дел е од се поврзува со селото, но Атанасово што е. Супер. Чичко, Војслав, јас само може да ти кажам дека ми беше задоволство со тебе да поразговарам, да си помобетиме и да дознам некоја информација повеќе за село Ранковци и сега го чувствувам поблиску, го чувствувам како да го знам, барем 30% како да го имам доживеано. Ние ќе продолжиме да истражуваме и понатаму ни покажеме на луѓето колку е убаво село Ранковце. Тебе ти благодарам што ни беше соговорник и што ни помогна да откриеме информација од веб. И јас ви благодарам што дојдовте и што можам што знаев да кажам за Ранковце так. И Ран. Само уште една работа пред да се разделиме. Кажете ми, знаете ли кога е формирано селото?
Има ли запис негде од која постои? Тоа немам таква информација. Овие се обично стари села, можам да ви кажам, сите села имаат различно име, различно потекло, така да не би можел тука. Така. Уште еднаш ти благодарам за соговорништвото, за муабетот, за разговорот. Биди ми поздрав, убав ден, па се гледаме некој следна прилика. И јас ви посакувам се најубаво и да се гледаме почесто. Пријатно. Моментално се наоѓаме во вчерашен во, ама се наоѓаме на едно многу интересно место. Ептен интересно место кое што ви го немам представено до сега. Се наоѓаме со Далибор Поповски и сме во дворното место на противпожарната единица Ранковце, односно територијална противпожарна единица Ранковце која што е сместена во село Ранковце. Добар ден. Добар ден. Далибор, кажи ми од кога постои? Од кога е формирана противпожарната единица Ранковце? Па вака, противпожарната единица во Ранковце е формирана 2009 година. Моментално број значи 9 члена, еден командир и 8 професионални пожарникари. Како се станува професионален пожарникар? Па вака, професионален пожарникар најпрви се станува со цврста желба. Мораш да сакаш пуно. Да си ја сакаме професијата прво. Па после тоа со многу ангажман, труд, работа и на крај се доаѓа до оваа униформа што ја носиме сега. Кажете ми, има ли некои тестови што се поминуваат, некои обуки, има ли нешто што или доаѓаш во противпожарна станица и викаш јас сакам да бидам иден пожарникар и они ти кажат седи тука, сега ќе те научиме се. Па вака, најпрво значи кажавме самата желба, а после тоа значи идеме на соодветни тестови со што и се поднесуваат документи значи за примање тука во пожарната станица. Бидејќи ми кажа дека еден началник и 8 еден командир и 8 пожарникари професионални. Што значи тоа на кокава територија покривате, кокава територија реагирате, функционирате? Па во моментов ја покриваме цела територија на општина Ранковце, значи и по потреба одиме на испомош на соседните општини, тоа е Криопаланка, Кратово и Нагоричене онде. Кога беше Петралица е под вас или не? Да, да, Петралица е под наша територија, значи се сретнаме. Тогаш на пожарот се сретнаме. Да. Ете колега од пожарот што сме гаселе заедно. Да, така. И сега имам ли ја предиспозиција да бидам пожарникар? Па, желба имаш, па за другото ќе се договориме. Ќе се договориме. Така е. Друго што мене ме интересира, бидејќи мора нели противпожарна единица да биде опремена со опрема, што е тоа што мора еден пожарникар да го има на себе кога иде на терен? Па вака, нашата противпожарна единица, можеме да се пофалиме и самите видовте, значи располагаме со една од најмодерните згради, значи противпожарни во Република Македонија, која што е донација на меѓугранична соработка со Република Бугарија и Европската Унија. Е, сега околу опременоста малку потешко оди во нашата држава противпожарните единици. Се снаоѓаме сами, гледате, значи со донации, со... Меѓутоа, што е тоа што мора да го имате како опрема задолжително? Мора да има шлем со... Од опремата, значи, шлем секако задолжително, задолжително ХТЗ опрема, значи, за излегување на пожари, не зависи спрема тежината, значи, на пожарот, каква е, бидејќи интервенираме и на сообраќајни незгоди, бидејќи тука низ општина Ранковце поминува магистралниот и регионален пат, значи... Значи, не опфаќате само пожари во вашата професија или вашиот обем на работа, туку што друго се опфаќа освен пожари? Па тука имаме елементарни непогоди, значи помагаме на луѓето при сообраќајни незгоди и секако пожарите. Така. Да се вратиме на опремата. Шлем, ХТЗ, такво што е јакна, надоле има, надоле има и они имаме, има и чизми има. И чизми. Да. Добро. Со вас носите секира, носите ова што е штемајс, кебла, чаклиња, значи гумени имаме, лопати за гасење на трева, сува трева, значи имаме тие на пртњачи на грб што се ставаат. Така, што се прска како лозија кога прскаш со така? Да. И најбитното, имате ли воз возило со кое што се гаси пожар? Секако, значи, имаме едно противпожарно возило, сега во моментот, значи, еден од колегите е заминат до Шведска горе, имаме донација, значи, на уште едно возило. О, така, да, за недела дена ќе имаме уште едно во нашата гаража.
Така. И има ли разлика кој ќе вози? Како, еве, да речеме, не де Боже, значи скрада, ама се случува пожар, така? Така. И сега мора во моментот колку луѓе дежураат? Па во моментот значи по двајца дежураме. Така. И кој ќе треба да се иде на пожар? Како се одлучува кој ќе вози или ако речеме сте тројца? Кој каде што ќе прави? Па си се знае, значи имаме водич на смената што ние. Така. И другите сме пожарникари. И тоа што е водич на смена и шоферот, значи си го вози возилото, другите. Оној шофер? Да, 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 и шофер. Така. И си другите интервенираат. Така. А се менувате со главен на смена? Водач на смена се менувате, се ротирате? По моментот не, а по правило треба значи да се так. Менува. Така. Значи, луѓе видовте што значи и колку се храбри. А добро, и пред да ги пофалам и пред да го завршиме разговорот, Далибор, кажи ми, има ли волонтери пожарникари? Па до пред 5-6 години имавме, сега во моментот немаме, но се надеваме дека понатака ќе има. А има ли интерес кај луѓето од село Ранковци да речат чекај, цела околина ни е со планини. Убаво е да имаме волонтери, да се пријавиме за да може во случај на погоден пожар да излеземе на терен и да помогнеме. Во моментов немаме заради тоа што секој од нас ги гледа финансискиот дел, да бидејќи волонтерството не е платено, знаеме и сите и тука се соочуваме со проблем. Како што може да видите, за да бидете силни и да може да го достигнете нивото на пожарникар, како што е Далибор пример до мене, мора да поминете одредена обука, одредени тестови и се разбира треба да имате желба и волја да бидете пожарникар. Далибор, не може да ти заблагодарам за разговорот. Благодарам и на вас. Искрено ви посакувам што помалку пожари, повеќе среќа во работата и сите како што ќе отидете, живи здрави, живи здрави, се вратите секој пат назад. Така е. Убав ден, па се гледаме некој следен. Благодарам и до вас. Таму се наоѓаме во дворното место на црквата Света Богородица во село Ранковци и за да може да ви ги доволиме сите оние работи кои што ни интересира за да го откриеме село Ранковци и она што е за нас интересно, за вас интересно, да може да ги дознаете сите работи да го доживеете село Ранковци. Во истинска смисла на зборот, тука со мене е Александар Стефановски, парохиски свештеник на црквата Пресвета Мајка Богородица во село Ранковци. Добар ден. Добар ден. Кажете ми вака се првично што мене ме интересира, селска слава на црква на село Ранковци, која е селска слава? Значи, меѓу мештаниве црквава е наречена Пресвета Богородица, така тие ословуваат. Иначе, патрон празник на црквата е рожденство на Пресвета Богородица, 21 септември. Так. Да речеме дека денеска е 20 септември и утре треба да се слави селската слава. Има ли некој начин на кој што посебно се подготуваат селаните, на кој што вие се подготувате? Има ли ден предходно нешто што се случува тука како настан во црквата, поврзано со празникот или не? Во организација со мештаниве, значи со општината која што 20 септември го зема и како ден за славење на општината пред празникот, за да во предвечерието и потоа во утрешниот ден да бидат присутни на светата божествена литургија тука, која што со која што чина началство нашиот митрополит Кумановско-Суговски Јосиф. Значи, се спремаме заедно со кумот, правиме припреми, бидејќи утре ден та се дава и славски ручек околу 14 часот. И на тој начин го одбележуваме празникот со играорни групи од селото Ранковце. Ден предходно? Не, значи на дента. На денот. Но предходниот ден се спремаме со кумот и со општината. Така. Како се бира кум? Кумот се најавува на самиот ден, значи од тој ден за до година. Се пријавуваат доброволно. На самиот ручек што да, го дава? После ручекот објавуваме дека кој има желба да се пријави за до година кум и се пријавуваат. Так. Кажете ми во однос на ручекот, првично ден тебе да речеме на 21 септември. Се одржува божествена литургија. Дали сите селани поголеми дел од селаните се присутни на литургијата, се тука, се дел од таа атмосфера? Утринато околу 100 луѓе доаѓаат кои што посетуваат литургијата, бидејќи потоа соборот, Црковно-народниот собор почнува од 12 часот, од кој е пладне, каде што уште околу 400-500 верници доаѓаат, а во, ви реков, веќе во 14 часот е благословување на ручекот. Так. Црквата само за
празникот, само за славата, тој ден дава ручек. Нема предходно вечера или следниот ден после тоа вечера? Само на денто. Освен тоа, има ли нешто што е интересно, што е специфично како традиција останато, како начин, нешто што се случува на тој ден? Па нешто специјално не. Значи, во обичаен црковно-народен собир, во кој што доаѓаат луѓето, се поздравуваат, се дружат. Се дружат и го поминуваат денот, славејќи го. Да. Дали после тоа идат во домовите и чекаат гости? Или се случува само славење? Тука нема по домовите? Тие кои што имаат кутни слави, иначе соборот продолжува до доцните вечерни часови, значи до пред ноќта. Да. Кога сме веќе кај кутните слави, кои се кутни слави ги има во село? Може да ги поделиме, едни слават Света Петка, други Богородица, трети Свети Никола или различни слави има? Тоа е во однос на селата, значи црковна слава на Свети Архангел Михаил во селото Герман. На не, Света, правим обет само за село Ранковце, село да не се поделени како мала, да се поделени или како не, кути. Повеќето се како спрема црква, значи во рамки на празникот, кои што имат и кои што слават. Так. Ова е единствена црква или има повеќе цркви во атарот на село Ранковце? Ова е централна црква на Ранковската парохија, инаку во само во село Ранковце таа единствена. Так. Кажете ми во врска со историјата на црквата, колку е стара, од кога датира, кога е оформена, кога е основана, кои се знаменитостите и која е тежината на црквата пред која што во момента се наоѓаме? Значи, црква Преста Богородица е изградена првично во 17. век, а во 19. е целосно обновена. Датираат стари записи од иконописот во олтарскиот дел од 17. век, кој што е делумно и оштетен, но сепак е во првичната форма како што е. Потоа во 19. век е доградена црквата заедно со припратата и е фреско живописана. Ктитор посебен на црквава нема, значи бидејќи локално население изобилува со градители, со мајстори, тие се самите основачи на црквава и самите дарители. Так. Дали во црквата се случуваат крштевки, венчавки, во кој обем ги има во текот на годината? Па локално население тука се крштева, значи. Повеќето се преку летниот период, но ги има и во зиме, кога се враќаат нели работниците од оние кои што се во иностранство во работа. Венчавки, да, активна е црквата и со богослужби, значи на секој празник се одржува и света божествена литургија. Имаме ли бројка што може да кажем имаме 20 крштевки, 15 венчавки како бројка во однос на крштевки на венчавки? Па така, од 20 до 30 крштевки, околу 10 на венчавки. Супер, и кој зне колку убаво тука кој ќе дојде за венчавка или за крштевка? Кажете им, има ли посебна крштална или се случува целиот чин на крштевање внатре во црквата? Значи имаме посебна просторија во трпезаријата на црквата, а венчавките се одржуваат внатре во црква. Дали би било сега во ред, доколку би ве замолил да влеземе внатре и да ни ги покажете сите оние стари делови, нови делови од црквата, што е тоа што е фреско живописано. Вас се поканувам сите кои што не гледате да го доживееме во прво лице еднина, сето она што го има црквата Мајка Богородица во село Ранковци во својата внатрешност, да го покажат, значи да влеземе внатре од црквата, да се поклониме пред иконите, да си оставиме паричка, да запалиме свеќа како што и да редот. Вие по нас и да видиме со кој бавини располага оваа црква.